Ah, tetovo, tetovo, pa ubavina li je se to ova neopiva vozduhot ovde? Милина, си готви ме јадења, си раскажуваме за традицијата и Тетово не само што е богат град по своето културно-историско минато, туку сега дознав, истражувајќи го Тетово и тетовската околина, дека е пребогат со традицијата за храната. И се разбира обичаите што се поврзани со традиционалната храна. Денеска во денешната емисија Вкусот на традицијата заедно со мене е повторно врвниот мајстор Дуди од Тетово, кој што ќе ни прикаже еден многу интересен специјалитет токму од овој крај од Тетово, што е поврзан со традицијата на албанците кои што живеат во Тетово, а тоа е петла. Петла. Петла е еден вид на мекица, мене најпрво ми наличе на мекица, меѓутоа петла не е обична мекица, тоа е една посебна рецепта, традиционална. И мајстор Дуди, кога се прави петлата според вашите обичаи? Според нашите обичаи се петла се прави после еден ден, после свадбата, кога после првата брачна ноќ. Стане, па правите традиционално тоа и петле, па прави горобие, има и леп, тоа е наменен за тоа, па има унутра пара кој ќе го зема, кој прави петла? Све крвата ли? Све крва правите, од родбина, али постаре прави старе жени. А, по старите тетките, вујни? Да, да. Баби, тие прават петла и утрото кога ќе станат младите, кога ќе се симнат доле и се взимат ја кршат петлата, нели? Да, традиционал, кој зема повише. Кој... А што значи кој ќе земе повеќе? Кој ќе биде мало погазда на дома? Значи, ова е многу интересно. Да. Значи, невестата може би се граба по големиот дел да го земе, ама... Да биде мало... Околема, што се е потребно, потребно за да се направи петла? Петла. 1 литр вода, ќе ставиме топла вода. Да, ставиме соли. Малку сол во водата. Во водата ставиме 4 јајца. И ова тука е необичен јогурт, ова е матеница. Како се прави матеницата? Да, ми правиме као јогурт, али го мучиме ми. Извадиме го матите млекото. Да, не. Киселото млеко го матиме, извадиме маснојќа. Па што остане таму, мало реѓа. Во бутим ли го биете? Да, во бутим го биемо. А колку јогурт ни е потребно за 1 килограм брашно? За килограм брашно јогурт треба око 2 деци. И 1 литар вода, значи 2 децилитри матеница. Еве сега, Дуди, ќе стави малку сол во водата. Да, ево сол ставите у литар вода, овако сол ставите. Една супена лажица соли. Ставаме во топлата вода. Во топла вода. Од топла вода го мачите мало. Измешате сол да се. Сега следува една супена лажица шекер во водата. И додавам по потреби брашно. Брашно, јас ќе ти помогнам. Можеш. Вообичаено кога петлата се подготвува нели за денот после свадбата. Да. Си го правите традиционално за појадок, за вечера, на дечињата кога се гладни, бабите им прават петла. Или само за тоа јадете петлата? Јадеме и по други нешто кога. И така. Невеста иде после 7 дена кај мајка, па мајка му спрема таму петла на зетот. Така, значи, после 7 дена од свадбата, невеста доди кај мајката на гости. И плюс и мајка прави на зетот петла, па му веже... Бабата му прави. Да, му прави, па му веже петла, па да се зет мало изненади, да не зема све, па поедно, поедно. А, да му биде забавно на зетот. Доколку треба да знаат младите домакинки, што ќе го прават овој рецепт петла, колку брашно треба да стават, колку треба да биде густо ова тесто? Сега ќе покажеме, ќе ми покажеме по густина. Треба добро да се мучи. Тестото треба да биде по
поретка. Да има сјај поретко, да има сјај мало тесто. Препорачливо е вака садот да е длабок, добок, длабок, висок сад. Да моље. Да може убаво да се мати. Да. Ево. Ајде да покажеме сега. Еве со лажицата, може да видат нашите гледачи колку треба да биде густо тестото. Да. Како кисело млеко. Да. Ете така. Токму како кисело млеко. Сега што правиме? Сега ќе додаемо јогурт. Мате или матеница? Матеница. Ќе додаемо са јајца, са 4 комада јајца. Внатре во матеницата ги кршите јајцата. Да. Е, после ги... Ги матеме. Ова петла се приготвува многу едноставно, многу брзо, лесно може секој од вас да го направи. И за појадок, и за вечера, и вообичаено во недела кога сте собрани сите дома, па подсетете се на емисијата од Тетово за традиционалната петла и направете ја. И нема да ве чини многу. Немој све да ставиш. Постепено. Да. Постепено ќе додавате. Со што се јаде петлата? Со сирење? Со сирење. Може и со мед да се јаде, со мармалад? Да, може. Со кисело млеко? Да. Зетот кај иде кај... Кај бабата. Кај бабата, они повише со мед го стави. А, така да им биде благ зетот. Мора да седи 10 минути. Значи, 10 минути да одстои. Зошто треба да одстои? Да прима тоа, има мало е ово, утеница, мало е кисела, затоа да прима мало е, нема брашно, никаква киселина внутра, због тоа да прима да ги да доаѓа поболје мало. А, дури ќе надојде малку тестото. Да, надојде мело због мутеница. Од матеницата. Да. Ете и ова не сум го знала. Секој ден учам нови работи. Толку има во Македонија многу да се научи, драги мој. Ке си ја подготвите тавата во која што ќе ја пржите петлата. Ке ставите масло, добро да се загрее. И сега дуди ќе направи оно што пред малку направи, да провери дали маслото е готово. Ке ставите малку од тестенцето и ако чрчори, значи готово е. Веќе можете да ги пржите. Да. Како ќе ги пржиш? Ајде им покажеме на нашите гледачи. Значи една кутлача. Да. И ставиме. Во загреаното масло. Масло. Една по една ќе ги пржиш? Да, една по една ги пржимо. Мора да се многу вкусни. Сега ќе ги пробамо. И треба да бидат потенки они? Да, потенки, потенки. Треба, не треба многу, знаеш. Додека дуди ги пржи меките, ќе ви кажаме една интересна работа за текето во Тетово, дека Реџе Паша во 1833 година ги изградил 4-те порти. Текето има 4 порти. А што е била символиката на 4-те порти? Всушност, сакале да ги одбележат 4-те книги на Господа. Првата значи на Давид, Мојсей, Исус и Мухамед. Кога ќе имате време, повелете овде во Тетово, во Тетовското теке, да ги видите сите тие убавини. И сега во секое тањирче по едно ќе ставиме. Дуди,
ti ke si pržiš, jas ke si jada. Može. Mi, biva li tako? Biva, kako da ne. Pogodena nije rabotata. Mnogo mi je ubava. Ima me tuka i malku med. Eve, jas prva tak ja zemam, zato što Dudi ne možem da te čekam. Sakam so malku med. Ovo je med očar planina, ali je? Da, hm? Da. Сега да беше мојата керка тука, така и уживаше во ова. Она секојаш ги јаде ваквите тестенини со мед, а и сигурно се убави и со сирење. Да ги пробам сега. Се лепи Дуди. Рачите да се позлатат. Фала. Колку е ова? Многу убаво и вкусно и повторно ќе ти дојдеме на гости. А со вас, драги мои, се гледаме во следната емисија «Вкусот на традицијата». До тогаш останете ми здрави и живи. До видување!